Во Кочани по 67-ми пат се одржа традиционалното дефиле на матуранти. Кочанската гимназија Љупчо Сантов, која е основана во 1945-та, од далечната 1949-та организира дефиле на матуранти, кои, како малку поразлично од нивните родители и баби и дедовци, го одбележаа крајот на една ера од животот и почетокот на нова. За исправањето на вистинскиот пат, една од клучните улоги ја имаат професорите. Како класни раководители, пред сѐ да им честитаме на учениците матура, ова е посебен ден во нивниот живот, кој што ќе се памети, нели, вечно. Да честитаме на домашните матуранти и на нивните гости и пријатели и да им посакаме успех во животот. И едноставно да се враќаат на 10, 15 години и повторно да се дружиме заедно. Најсреќни очекувано беа матурантите. Завршив економски техничар. Овие 4 години поминаа многу прекрасно со моите професори, со моите соученици. Секако дека понатаму ќе продолжам на факултет. Па ми требаше малку време за да се подготвам, го купив готов, нели, шит, од Бугарија. Така, сум задоволна многу. Се викам Михаела Тимчевска. Јас учам во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Овие 4 години ги поминавме многу убаво, а сега продолжуваме со факултет. Синоќ релаксираните матуранти од утре се соочуваат со нови предизвици, полагањето на државната матура и подготовка за упис на факултет.